Пелистер Волеј во доста тежок натпревар поразен со 3:0 во сетови од екипата на Универзитет Тетово. Иако резултатот не го говори тоа, младите битолски одбојкарки одлично се носеа во текот на целиот натпревар со искусната тетовска екипа. Одбојкарскиот клуб Пелистер Волеј викендов одигра доста тежок натпревар со многу пресврти против екипата на Универзитет Тетово, но на крај сепак битолчанки, иако резултатски убедливо со 3:0 во сетови беа поразени, покажаа карактер во двобојот со далеку поискусната екипа од Тетово. Првиот сет се играше поен за поен, но вториот дел од сетот им припадна на гостите. Пелистер се доближи на 23-23, но самиот финиш им припадна на тетовчанки за 25-23 и 1:0 во сетови. Во вториот сет, битолчанки лошо отворија и тргнаа со 2:8 во поени, а до средината на сетот се консолидираа и стигнаа на само еден поен разлика. Сепак до самиот крај, битолските одбојкарки, со пад на концентрацијата во одреден период, не смогнаа сили да направат нешто повеќе и сетот заврши со резултат 20-25. Во третиот сет, публиката во салата во Медицинското училиште како да виде една сосема нова екипа. Битолчанки со феноменална серија отворија со 8:2 во поени, а на прв технички заминаа со минимална предност 8-7. Потоа повторно следуваше убава серија, пошто домашните одбојкарки успешно се одвоија со убедлива предност, а пред самиот крај имаа водство од 22-18. Во тие моменти следуваа и неколку дискутабилни одлуки на судиската двојка, па тетовчанки успешно израмнија, најпрво на 23-23, а беше и 24-24. Залагањето на битолските одбојкарки на крајот беше недоволно и сетот заврши со 24-26 за Универзитет Тетово. И конечен резултат 0:3. Мора да се признае дека младата екипа на Пелистер Волеј одлично се носеше во текот на целиот натпревар, а доколку продолжат со ова темпо, едно е сигурно, им претстои блескава иднина во македонската одбојка. Роберт, исклучително тежок натпревар, може да се каже, иако во сетови тоа не личеше така, посебно последниот сет, да речем, изгубен доста, последна доста дискутабилна одлука. Еве една твоја генерална оценка како помина натпреварот. Па вака, генерална оценка, поразот е пораз. Мислам, не сакаме да се оправдаме за ниеден пораз, меѓутоа, ако се суди според квалитетот на играта и нивото на кое се наоѓа нашата екипа во овој момент, навистина сме презадоволни. Ова, мора да сме реални да кажеме дека е една од најдобрите екипи во Македонија, Универзитет Тетово. Според мене тие ќе се борат во плейофот и мислам дека имаат амбиции да бидат и во големото финале кога ќе биде за шампионска титула. И првиот пат ги изненадивме во Тетово, првото коло, она во есента, таму беше 3-2 за нив, имавме водство 2-1, но го загубивме несреќно тој натпревар. Денес исто така сите сетови беа блиску, првиот сет беше 25-23 за нив, вториот малку се опуштивме, но третиот сет покажавме еден навистина цврст карактер, водевме до самиот крај и на крајот го загубивме и третиот сет на разлика 26-24. Сепак, мислам дека фали едно искуство во екипата, ние сме навистина трпеливи, ќе ги чекаме, ќе чекаме да се озреат во правилен момент и сигурно дека наградата ќе следува понатаму.